Почитувани гледачи, добра вечер и добре ни дојдовте во 52-то коло на игрите на среќа Лото 7 и Џокер. Пред да започнеме со сето она што следува оваа вечер, редно е да си ги поздравам луѓето кои што вечерва се тука со мене, тоа се членовите на комисијата. Добра вечер и за вас. Претседател денеска е Елизабета Лотиќ Микулец. Ние знаеме да си ја кажеме Бети. Бети, добра вечер за тебе, добра вечер за сите тројца. Како сте? Супер, Милена, супер сме, да. Вечер. Се е подготвено? Да, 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 се е во најдобар ред, како и секогаш се погриживме за регуларноста на ова 52-ро коло. Извлекувањето може да започне, на сите посакуваме многу среќа вечерва. Ете, така, ви благодарам многу. Мислам дека ова многу ќе им значи на оние кои што секогаш се заедно со лотарија, кои што сакаат да ги играат игрите на среќа Лото 7 и Џокер. Така што пред да започнеме со сето ова, да погледнеме џингл, па веднаш потоа секако одиме и со уплатата. Ете така, драги мои, јас сакам уште на самиот почеток да ви посакам среќа, но најпрво да погледнеме уплатата за првата вечерашна игра Лото 7. Ајде да видиме, 52-ро коло, да потсетам, вкупната уплата 3 389 580 денари, бројот на комбинации 112 986, фондот на добивки 1 694 790 денари и фондот за седумка 25 341 000. Мислам дека станува збор за одлична сума, се надевам дека ќе биде сѐ како што треба, така што веќе може да започнеме и мислам дека топчињата можат да паднат, па да ви посакам среќа уште еднаш. Во исчекување сме секако на првиот број за оваа вечер. Да видиме кој е тој број. Првиот број за оваа вечер е бројот 14. Запишуваме број 14 и веднаш продолжуваме со вториот број. Да видиме кој ни е вториот лото број за оваа вечер. Тоа е бројот 31. Запишете. 31. Веднаш продолжуваме со третиот број за оваа вечер. И третиот извлечен број е бројот 13. Запишуваме 13. Одиме понатаму веднаш, да не чекаме. Четвртиот број е бројот 37. Запишуваме 37 како четврти број и веќе имаме 26 четворки со вредност од 300 денари. Да видиме како ќе биде понатаму, го извлекуваме петиот број. Дали ќе ни донесе повеќе добивки, а тоа е бројот 1. Запишуваме број 1 и имаме четири петки и над 200 четворки во вредност од 300 денари. Да видиме претпоследниот број колку ќе ни ја промени ситуација во оваа вечер. Има уште повеќе четворки и петки, но да видиме дали ќе ни донесе нешто повеќе. Бројот 21. Го запишуваме бројот 21. За жал немаме ниту една шестка, но имаме 33 петки и над 700 четворки. И последниот број за оваа вечер е бројот 17. Запишуваме 17. Аха, значи имаме пет шестки. Во вредност од 76 199 денари, многу петки, многу четворки. Честитки за сите оние кои што си освоија и еве ги броевите кои што ги имаме за вечерва: 14, 31, 13, 37, 1, 21 и 17. А сега ќе ја видиме и добитната комбинација. 1, 13, 14, 17, 21, 31 и 37. И сега мислам дека е одлично време да го погледнеме и неофицијалниот извештај од 52-то коло за првата игра на среќа Лото 7. Како што споменавме, за жал, седумката не се падна денеска, но затоа имаме со пет погодоци и шест добивки во вредност од 76.199, 85 петки во вредност од 2988 и 1416 четворки во вредност од 300 денари и очекуван фонд на добивки, како што можеме да забележиме, 25.786.000 денари. Ете така, честитки за сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Тука не завршуваме, имаме уште една игра, но пред да ја започнеме и стартуваме играта Џокер, ќе најавам еден прилог. Во понеделник на 3.7. во Куманово се отвара ново среќно место на Државна лотарија, а за што станува збор ќе видиме во прилогот кој што ни следува. Драги мои, ви го претставувам новото среќно место на Државна лотарија кое се наоѓа во центарот на Куманово, веднаш позади плоштадот. Јас се надевам дека ова продажно место ќе донесе голем број на среќни приказни, а со тоа и многу среќни добитници од игрите на среќа на Државна лотарија. Токму тука ќе можете да ги уплатите своите седум среќни броеви за играта Лото 7 или пак да изберете некој инстант лос од богатата палета на Инстант лотарија. Можеби токму тука се крие вашата среќа. Воедно ве канам на големото свечено отворање во понеделник на 3 јули. Дојдете во голем број, пробајте си ја среќата и бидете дел од извонредната забава пропратена со многу подароци и изненадувања од Државна лотарија. Понеделник, 3 јули, Куманово. Ве чекаме. Дајте не назад повторно во студиото и сакам уште една информација да споделам со вас пред да одиме со следната игра и да ве потсетам на најновиот лоз на Државна лотарија 7 по 7. Лозот нуди вкупен фонд на добивки од близу 80 милиони денари, вклучувајќи 14 премии, од кои што можете да добиете седум возила Hyundai Tucson и седум возила Hyundai Bayon, како и парични добивки од 80 денари до 50.000 денари. Сето ова можете да го добиете доколку овој лоз го побарате во сите продажни места на Државна лотарија. Инаку седумката, како што споменавме, е над 25 милиони и 300 илјади денари, односно 410 илјади евра, а оваа вечер ќе играме за Џокер вреден над 1 милион 650 илјади денари. Е, сега, ако се падне седумката во следно коло, можеби ќе се игра и за 10 милиони денари, така што навистина нудиме многу, многу добивки. Како што споменав, да не должиме многу, одиме со втората игра, тоа е Џокер. Најпрво да го погледнеме џинглот. Да, време е за Џокер, но најпрво да го погледнеме и извештајот од извлекувањето. Веднаш потоа ќе ги видиме и среќните бројчиња. 52-ро коло, вкупна уплата 467.160 денари, фондот на добивки 233.580 денари и фонд за добивка со шест погодоци 1.652.000 денари, 581 денар. Драги Џокер играчи, ви посакувам многу среќа и во овој момент веќе можат да паднат топчињата. И ајде да видиме кои се вечерашните броеви. Првиот џокер број е бројот 0. Одиме понатаму со вториот број, тоа е бројот 7. Третиот џокер број е бројот 9. Следниот џокер број е бројот 6. Претпоследниот број е бројот 6. И последниот џокер број за оваа вечер е бројот 5. Значи, запишете, драги џокер играчи, 079665. 079665. И да го погледнеме и неофицијалниот извештај за ова вечерашно играње на Џокер. За жал немаме добивки со шест и со пет погодоци, но затоа имаме осум четворки во вредност од 3899 денари, 30 тројки во вредност од 1040 денари, 276 двојки во вредност од 113 денари и 2581, извинете, 2588 со еден погодок во вредност од 30 денари. Очекуван фонд за добивка со шест погодоци за следното коло изнесува 1 686 000 денари. Честитки за сите оние кои што си добија и во првата игра Лото 7, но и секако во втората Џокер. Еве, можете уште еднаш да ги видите бројчињата, доколку некој не забележал, за да можете да знаете кои се сите оние среќни бројчиња кои што ги извлековме оваа вечер. Не заборавајте дека само оној кој што игра добива и не заборавајте исто така да не следите секоја среда и секоја сабота во 20 часот токму на оваа фреквенција. Од мене пријатно, имајте убава вечер и секако останете заедно со Канал 5 телевизија.